одржуваме еден кружен јубилеј 70 години од ослободувањето на Скопје, унака како што требаше да го одбележат институциите пред, се мислам, на град Скопје. Градоначалникот им вети, како што им вети секоја година на борците, дека ќе ги врати спомениците од НОБ на своето место. Споменикот зад мене е реплика на споменикот кој што беше срушен заради Скопје 2014 и никогаш не е поставен назад. Се работи за споменик кој што кажува историја која што се случила во Скопје, за разлика од овие споменици наоколу за фамилии кои што никогаш не ни стапнале во овој град. Сразу за споменик кој што е картонска реплика, кој што не може долго да издржи овде и кој што треба секојдневно да му каже на Коце Трајановски дека има обврска да го врати вистинскиот споменик, изработен во Мирмер и во Исорелјев. Неколку настани тоа, неколку локации кои се поврзани со овој датум, еден вид едукативен е маршот, но има и доза на револт. Што поточно се однесува тоа? Револтот не е нешто што сега го осеќаме, но осеќаме дека народно-ослободителната војна и настаните околу ослободувањето на Скопје се длабоко подценети од денешните историчари, а особено од денешните политичари. Сакаме да им кажеме на скопјани за приказни за кои што се случиле овде, кои што се делали од светската историја, а кои што никој не ги зборува. Македонија била на правата страна во Втората светска војна. Во Македонија се случиле погроми, особено на евреите, така што веќе никој не зборува, а од друга страна се слават наши делови, периферни делови од историјата, кои што денеска немаат никаква врска со нашата денешна држава. Овие луѓе кои што загинале овде не се некои воени херои, не се ослободители на Скопје и така натаму, но се невини жртви на една фашистичка власт која што владеела со Скопје во тој период. И ако не знаеме да ги цениме оние животи кои што Скопје ги дал за да биде ослободено, тогаш барем можеме да ги цениме животите на невините скопјани кои што биле стрелани овдека покрај Камениот мост. Едни од забелешките се дека и млади генерации се помалку знаат за вистинските актери во ослободувањето на Скопје. Зошто мислите дека е тоа така А па чисто за пример, еден до друг се археолошкиот, новиот археолошки музеј кој што кошта десетици милиони евра и партизанската спомена оружарница. Партизанската спомена оружарница има вистински артефакти од вистински алати и бомби кои што се биле изработувани овде за партизаните и за диверзантските групи, а археолошкиот музеј има восочни фигури на личности од историјата за кои што до вчера едва и знаевме дека постоеле. Партизанската спомена оружарница нема средства да се издржува и да ги плати своите сметки денеска, а овој археолошки музеј е обкружен со стотици рефлектори кои што трошат илјадници евра секоја вечер само за да го осветлат. Партизанската спомена оружарница е вистинска историја, овој археолошки музеј е во Сопот. Мене кој горе на кој што е сега Крстот, тука имаше бункер германски. Прво, германци немаше, душа порано не видел дека идеме по време група. Цел батрион си го поступите. Поступиме кај детското летовалиште, а која додаме кај на средно горно, тука исто две, ноќе беше тоа све, искочива две воничарки и прашава некој, кај има ли германци оде, и кај имаше, пред некој време си отидува за Скопје. И наравно, утрето од зора, еден батальон, трети батальон се спушти на центар на Скопје, по нив и нашиот други батальон во Скопје, и зора, леко во Скопје. Снег врнеше, 5 сантима снег имаше во град. Германците ги начекаме на спили, ето се. Народ не пречекуева тама со цвеки, со аплауси. Сега, после толку време, во тоа време се празнувало Скопје, беше да држаме празник по Софтоподвене. Не се работен ден. Нали? Во сите страни се празнуваше нали, знамења, заставица, слава на целиот град. До душа сега само тенот и тоа артилерија, како на площата, толку беше. Една обратка изпомена, кај парнатите борци за Скопје. Тоа беше колко ради рейдат, че не беше некој празник, да, полим са некој. А таа се наоѓаше новија згради горе, новија гради. И таа, во таа живееме, ми е, ја тука и живеев. И овој собственикот да се навим, тоа беше неговата работа.
silnica. Među toga, po potrebite na partijata, se formira ovdje ilegalna rabotivnica dolu pod ova zgrada. Se rabotiš ovdje kad noće. Во голема тајност, бидејќи бугарите стално врша контрола, нели? Така да ова беше ноќно работење од екат. Од овие гради долу, тука беше таа работилница, ќе видите се ауто, тамо ќе видите, тоалата тука. Да секјам како да не имало испоменици, и тоа баш на камени од пост исчезна тој испоменик по аркаишка, одесно, кој знае. Јасни причини, меѓутоа, не е заговорење на ова место и така. А се во ова што го прават дворците, и вие млади, мислам, вие млади што го правите, тоа е стварно голема работа да некој се сети и некој млад да чуе нешто, да слушне. Дури и во учебниците не е представено.